Денеска сум во посета на регионалната канцеларија во Тетово, претходно бев во Гостивар, со цел да извршиме увид како тече процесот на поднесување на документи по однос на новиот оглас за прием на професионални војници. Министерството за одбрана на Република Македонија објави оглас за прием на 170 професионални војници, кој што оглас ќе трае 5 дена. Заинтересираните граѓани на Република Македонија кои што се на возраст до 25 години ќе може да го остварат своето право и да дојдат во регионалните канцеларии на Министерството за одбрана, во подрачните служби, да ги подигнат конкретните документи кои што се бараат во огласот и повторно во рок од 5 дена да ги вратат за да аплицираат на конкурсот, пошто Министерството за одбрана преку формирана комисија од страна на Министерот за одбрана ќе ги изврши наредните процедури се до завршување и до утврдување на новите примени професионални војници во армијата на Република Македонија. Се работи за оглас кој што е број 170 лица кои што планираме ги примиме во структурите на армијата на Република Македонија, оглас кој што е голем и кој што е со цел да армијата на Република Македонија изврши пополнување на дел од своите функции. Очекуваме да се пријават навистина солидни кандидати, кандидати во голем број, затоа што очекуваме да направиме солиден избор кој што секако ќе се рефлектира на подобрување на капацитетите на армијата на Република Македонија. Не би шпекулирал сѐ уште со бројки, но сакам да кажам дека интересот е исклучително голем, затоа што ова е поголема бројка на професионални војници која што треба да биде примена во структурите на армијата на Република Македонија, а ваква бројка немало изминатите 2 до 3 години. Така што базенот на луѓе кои што одслужиле доброволно воен рок, а кои што ги исполнуваат условите да аплицираат е доста голем, така што очекуваме најголем дел од нив да се пријават на овој конкурс за професионални војници. Критериумите се многу јасни за активниот воен персонал, тоест професионалните војници кои што се во служба на армијата. Нивните договори може да се продолжуваат секои 3 години до навршување на 45 години, но со претходни физички проверки. Физичките проверки се утврдени според правилник за утврдување на физичката способност на активниот воен персонал во служба на армијата, така што тоа се унифицирани потреби кои што треба да ги исполнува секој припадник на армијата на Република Македонија. И според тој правилник ќе правиме ние физичка проверка на пријавените кандидати по однос на овој оглас за прием на нови 170 професионални војници.